Воинствениот македонизам е нова бугарска кованица со која се прави целосна замена на тезите и на реалноста, која се доведува во контекст на заштитата на правата на бугарите во Македонија, но и тезата дека е загрозен бугарскиот идентитет токму преку македонизмот. Вака професорот по историја Митко Панов ја објаснува последната порека на бугарскиот шеф Румен Радев, дека нема да прави компромис со Македонија за нивните битни прашања. Панов е категоричен дека целта на официјална Софија е преку промината на овие тези да представи дека правата на бугарското малцинство во Македонија се загрозени, а за сметка на тоа го негира постоењето на македонци на бугарско тло. Во говорот на претседателот Радев се пласираше тезата дека воинствениот македонизам всушност оди до таму дека има потенцијал да дестабилизира Европската унија во иднина. А јас мислам дека на овој начин Софија се обидува да конструира представа дека македонизмот бил идеолошки југословенски проект, така и беше наведено во говорот, со што дотогашните етнички бугари биле насилно конвертирани во македонци. И целта е јасна: негирање на историската посебност и традициите на македонскиот народ, со што нема да има ниту македонско малцинство во Бугарија. Шефот на бугарската држава Румен Радев со низа провокации упатени на македонска адреса рече дека Македонија може да го продолжи патот на евроинтеграциите само доколку го искорени воинствениот македонизам и доколку ги интегрира бугарите во своето општество. На научната трибина во Бугарија, на која Гоце Делчев беше представен како апостол на бугарската историја и ко-претседавачот на бугарската историска комисија Ангел Димитров инсистираше на заедничката историја, која подразбирала етнички континуитет на бугарите во Македонија од средновековието до денес. Затоа професорот Панов директно му порача на Димитров да се откаже од негаторските тенденции со кои се историски заковани во 19 век. Јас му порачал на бугарските колеги тие да се ослободат од некаторските тенденции во кои се историски заковани во 19 век, а кои сега се манифестират преку нивните обиди, преку проектирањето на историјата да ги зацртуваат нивните замислени етнички граници на Сан-Стефанска Бугарија. И тука е проблемот, всушност, на замената на тезите. Иако власта нема слух за апелите на историчарите дека недозволени се пазарења со македонската посебност, историја, јазик и култура, Македонската академска фила бурно реагира дека ниту една историска комисија нема мандат да ја менуваат колективната меморија на македонскиот народ.